Доктор Љузима Гај, неврохирург од Систина, не пристигна во студиото, со него ќе зборуваме за современите постапки во неврохирургијата. Добро утро, докторе, добро ни дојдовте. Добро утро. Морам да ви кажам дека неврохирургијата за нас лаиците делува од страна како нешто екстремно сложено, како некој баук. Може би затоа, вие ќе кажете дали се уште така, долго време се мислеше дека токму мозокот е најнеиспитаната област во медицината, но најголемата мистерија. Но дали е се уште тоа така, и ако така, дали токму тоа ве привлекло вас да се бавите со ова? Секако, мозокот е мистерија, има и многу убавина во тоа, многу неоткриени тајни се уште, што го прави мозокот мощно атрактивен како објект на студии, како гранка на медицината, на невронауките. Значи има многу науки кои се посветуваат на мозокот, неврохирургијата е една од нив. Она што, колку што разбрав од вас, од вашите колеги, е дека е неверојатно колку напреднала неврохирургијата. Секако. Така што ајде малку да видиме низ деценииве како се развивала. Па во 20-тиот век почна рапидното развивање на неврохирургијата. Како татко на модерната неврохирургија го сметаме еден американски неврохирург Уилијам Харвей Кушинг, кој ги постави темелите на модерната неврохирургија. До тогаш неврохируршките операции беа со многу висока смртност. Да се отвори глава, мислам, жаргонот наш, може би малку е многу јак изразот, претходно било незамисливо. Споменатиот неврохирург воспостави постулати, принципи како тоа да се направи на еден убав начин, на еден професионален начин и успеа рапидно да ја намали смртноста од овие зафати. Понатаму почна тоа да се развива со огромни чекори. Во 60-тите години од минатиот век се воведе оперативниот микроскоп како едно дополнително средство што ја зголеми прецизноста на операциите. Благодарение на тоа се разви и микроанатомијата на мозокот. Знаеме многу повеќе детали кои се многу битни за успешноста на операциите. Така да паралелно со тоа се развива и радиолошките методи. Значи, претходно лекарите оперирале врз основа на клиничката слика. Чекале да се развие некоја клиничка слика, да кажеме, некој епилептичен напад, слабост на раката, на ногата, за да од прилика предпоставуваат каде, во кој дел од мозокот може да биде проблемот. Денеска е радиологијата, неврорадиологијата толку развиена, што ни овозможува прекрасни снимки, многу прецизни, така да ние сме во состојба благовремено да ги откриеме разните болести на мозокот и проценуваме дали е тоа за оперативно или неоперативно лекување. Оти не сите болести на мозокот се лекуваат со операции, многу од нив се третираат од страна на невролозите, нашите колеги, со или лекови, или некои други стратегии. Дали сме стигнати веќе до таму да може се каже дека ризикот е сведен на минимум? Кажавте историски како тоа одело, малтене на почетокот се експериментирало, така? Сега веќе може се или процентуално како ги изразувате ризикот? Дефинитивно операциите се многу безбедни, но тоа не значи дека може да направиме се како што би сакале и како би требало. Нажалост, постојат се уште многу тешки болести, тешки заболувања. Кај нас во неврохирургијата е најголемиот непријател еден малигни тумор на мозокот, глиобластом, го викаме.
Нашите резултати се слични како и тие во западниот свет, значи со најдобрата техника на операција и постоперативното лекување што подразбира зрачење, цитостатска терапија, тука преживувањето е некаде година дена тоа. Но и во ова област тука гледаме да го дадеме максимумот. Понекогаш и таа година дена значи многу за пациентот и за семејството. И секако се прават напори за да се открие поефикасен начин на лекување на овој тумор. Што се однесува до другите тумори, тука веќе многу поуспешно може да се справиме и очекуваното преживување на пациентите и не само тоа, туку и квалитетот на животот после операција е многу подобрен. Се тоа се базира врз основа, како што спомнав, на овие радиолошки постапки, на прецизната микрохирушка техника и тоа со тимската работа што се подразбира води до успешно лекување. Го споменавте големото значење за успешниве зафати што ги имате операции од страна на благодарение на радиологијата, но што е со останатите гранки, односно останатите дисциплини од невронауката? Со кого се е поврзана неврохирургијата? Од која зависи? Така, ние секако имаме блиска соработка со првенствено нашите колеги невролози, понатаму со неврорадиолозите. Тоа се, значи, колеги што се радиолози, но со некоја посебна склоност кон мозокот и нормално често пати соработуваме, се консултираме како да го извлечеме максимумот од дадениот момент, од дадените исследувања, за да направиме најдобар план на лекување. Во областа на невронауките нормално ги има многу, неврохемија, неврофармакологија, тука се и анестезиолозите, интензивистите, невроанестезиолозите. Сега и тој аспект е многу напреднат, да кажеме. Во тек на операцијата многу е битно анестезиологот и неговата поддршка. Како една посебна форма усовршена во неврохирушките операции, би сакал да споменам и анестезијата во будна состојба. За сега ние планираме да изведеме таква операција, се уште немаме изведено, што значи дека во одреден дел од операцијата пациентот е буден. Зошто е тоа потребно? Може да звучи многу стресно, меѓутоа кога се оперира во близина на центарот за говор, за да процениме до каде сме, оти тоа на операција мозокот е, мислам, не можеме со тотална прецизност да утврдиме каде е тој центар, но можеме тоа да го направиме доколку комуницираме со пациентот и на тој начин знаеме до каде смееме да одиме со операцијата. Имаме неколку примери во светот, неколку атрактивни операции, атрактивни од нас, наш агол. Не за нас, гледачите, сигурно не. Еден познат виолинист, да кажеме, може да замислиме колку е тоа битно за таа професија да продолжи со таа негова вештина. Се договориле неврохирургот и виолинистот во текот на операцијата во одреден период го будат
и започнува да свири на виолина и се договарат која тема музичка. Значи мора темата да биде, да кажеме, некоја која ја знае и неврохирургот за да процени Дали има некое отстапување од изведбата. И така, мислам, сите тие се атрактивни методи и укажуваат на креативноста на човекот, колку е таа желба за да се постигне успех во интерес на пациентот. За крај да ве прашам уште од современите постапки, тоа нели ние и темата денес, кои постапки најчесто ги вршите во Систина? Па би сакал првенствено да укажам колку е медицината напредната. Денеска е човечкиот геном скениран, веќе се знае кој ген што функција врши и тука се врши една, да кажеме, голема борба за демистификација на одредени болести да се откриваат уште пред да се манифестират. Тука има некој редослед на работи и една област што се вика епигенетика. Ние носиме одредени генетски својства, но не знаеме во одреден момент во интеракција со околината како ќе се манифестира. Да кажеме, ако јас живеам во Македонија, да кажеме, јадам одредена храна, дишам одреден воздух, нема да имам некој проблем. Но ако живеам во Австралија, Америка, ќе се соочам со една друга околина која може да моето тело да реагира позитивно или негативно. Што велиме ние да збуфне, така? Така, токму така. Значи, сакам да истакнам колку е развиена медицината и Пред време да детектирате. значи, тоа е иднината. Во неврохирургијата исто така применуваме, некои работи ги знаеме само како одат во светот, се уште сме далеку од нивна примена. Би ја споменал и употребата на вештачката интелигенција, да кажеме за читање на радиолошките исследувања, снимките. Радиолозите губат многу време, тоа треба прецизно да се види што е, каде, какви димензии и тоа го прави во модерно време се повеќе и повеќе компјутерот и ни уштедува време за да добиеме по квалитетна дескрипција на време. Би спомнал сега да во нашата служба неврохирушка во Систина добивме еден многу убав модерен микроскоп што овозможува многу убава визуализација во текот на операцијата и комотно оперирање. Има додатен еден алат кој ни овозможува да гледаме што се вика позади аголот, тоа е нешто слично на ендоскоп кој може да се внесе во некои по-затворени делови од мозокот и да ни покаже што се случува таму, дали има потреба од дополнителна операција или не. Ние употребуваме, значи, исто така како метода и ендоскопската операција на хипофизата, тоа е една жлезда во центарот, да кажеме, на главата, каде која жлезда е диригент на сите други жлезди и на хормоналната функција, многу битна жлезда, иако е мала, и затоа е многу битно таа операција да се изврши прецизно, а ендоскопот го пружа токму тоа. Од другите постапки би напоменал флуоресцин. Тоа е една, да кажеме, боја која во тек на операцијата се дава на пациентот со цел да се пребојува туморот и идејата е истиот да се
прикаже поубаво во тек на операцијата за да се појасно да биде, да. Оти понекогаш има тумори кои не се дефинираат јасно од мозокот и ова е една Ви благодарам многу, доктор, за жал времето е толку. Ете Сестина е успешна клиника, така што ако земе да набројуваме што се има, веројатно ќе пробиеме веќе во вестите. Ви благодарам уште на вашето гостување. Посакувам и успешна работа преку вас и успех за вашите пациенти. Посакувам на гледачите убав и пред се снежен викенд.